А зошто процесот на помирување зависи од тоа дали Мијалков ќе биде притворен или не, или Јанакиевски и Божиновски ќе бидат притворени или не? Па затоа што тоа го вознемирува севкупниот процес, мислам, и луѓето кои што можеби соработувале со нив, нивната вина не е докажана, мора да дозволиме презумпција на невиност. Дали вашата изјава значи дека нема да гласате за уставните измени во третата финална фаза, кога практично треба да заврши овој процес? А треба ли Груевски да објасни зошто не побарал азил во друга земја? Да речеме, зошто не побарал азил во Албанија или зошто во Србија не се обидел да побара азил на патот кон Унгарија? Тоа мора да го направи. Во постапката, претпоставувам дека и во постапката пред унгарските власти тоа е спроведено, затоа што тоа било еден елемент кој што Груевски би морал да го докаже зошто Албанија за него не е безбедна трета земја. Бил и зошто прашан бара зошто не во Албанија. Тоа мора да се праша, затоа што тој како елемент безбедна трета земја е дел од постапката, значи, за азил. Албанската платформа можеби не му помогна политички да остане премиер, но ете, можеби му помогнала да објасни зошто не побарал азил во Албанија.